Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Очекувате ли некакви промени во државата после изборите? Ова е денешното прашање на репортерот на Радио Илинден Мелбурн. Председателските и парламентарните избори завршија. ВМРО ДПМН издвојува победа на изборите. Дали победата ќе придонесе за известни промени во земјата? Искрено да ви кажам, не, бидејќи тоа е веќе политика која што се води долго време и ќе се води и понатаму, така да не ми се верува дека ќе ме промени. Не очекувам промени во државата, бидејќи таа е таа програма која ја имаме веќе 7 години и сега истата гарнитура, така да освен проформа, не верувам дека нешто во суштина ќе се промени. Не, мислам дека ќе остане се исто како што беше од 2006 па наоѓа. Па искрено не, мислам дека исто ќе остане како што беше и претходно. Ова беа размислувањата на граѓаните. Што ќе се случи во наредниве 4 години, ќе видиме.